Светот на новите технологии го наметнува неопходното користење и примена на социјалните мрежи. Фејсбукот, Твитерот, Линкдинот, Виберот и Скајпот не се новина, тие се користат како по потреба, така и за забава кај населението од наразлични возрасти. Младите се почесто ги користат социјалните мрежи за да се докажат, покажат, афирмираат, да дознаат каде биле и со кого и кога. Кочанчани не го избегнуваат трендот на социјалните мрежи. Да, Колку често ги користите? па одено приблизително по 3-4 сата, зависи кога што имаме време. Па и по забава, и по потреба, заради дето повише, песнички, цртани нон-стоп гледаме. Па скоро секој ден. За забава, за пишување, за дружење. Не е баш многу добро да го користиме Фејсбукот. Бидејќи таму има многу глупости, срамотни работи и не можеме и тоа Фејсбукот не можеме да го користиме секој пат. Имам, ама не го користам многу често. Фејсбук го користам онака како некоја рекреација, анимација за постирање слики, видеа, песни. Па од една страна е позитивно, од друга страна не е позитивно, затоа што во последно време исто така постојат многу типови на луѓе кои што пробуваат да влезат во другите профили на Фејсбук. И тоа не е добро, така тие наштетуваат на тие што си го користат тој Фејсбук, и тоа мислам дека не е добро. Мултифункционален. Можеш да дознаеш во науката, да изгуглаш нешто што не ти е јасно. Па и голема туѓина се меѓу луѓето. Со кратки некои реченици можете меѓу себе да комуницирате, да кажете многу работи. Имам доста пријатели во странство кои по 20 години ги нема видено, ама вака ги сретно. Не. Јас сум човек во пензија и веќе почна да не ме интересира тоа. Животот во виртуелен свет, каде преку компјутерот знаеме се за секој наш близок, го намали класичното дружење меѓу младите и не отргна од другарството. Друг одбранбен механизам за ваквите случувања немаме. Во трендот на новите технологии, неопходно е да се придружиме и ние на социјалните мрежи.